44 годишен жител на село Грдовци повреден. Со мопед излетал од коловозот на магистралниот пат Штип-Делчево. Според информациите од Министерството за внатрешни работи, на 16.6.2021 година во 8 часот и 19 минути во секторот за внатрешни работи Штип било пријавено дека на магистралниот пат Штип-Делчево, на место викано Сланец, лицето РА 44 години од село Градовци, управувајќи мотоцикл Honda, излетал од патот. Во незгодата лицето РА се здобило со повреди констатирани во општата болница во Кочани. Увид на местото извршила екипа од секторот за внатрешни работи Штип.